Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се обраќа до директорите, професорите и наставниците, бидејќи загрижени родители се јавуваат дека има наредба во училиштата нивните деца утре да се изнесат на националистичките протести на кои што се шири меѓуетничка омраза. Веднаш да престанат притисоците и злоупотребите на деца за партиски цели. Ќе има сериозна одговорност за секој кој ќе ја прекине наставата за да носи деца на протести, со што се загрозува нивната безбедност, меѓутоа и безбедноста на граѓаните. Директорите на средните училишта кои добиле наредби од раководството на ВМРО-ДПМНЕ утре да ја прекинат наставата и да ги носат децата на партиските протести, должни се да се спротивстават. Груевски ги повлекува директорите на училиштата и наставниот кадар да кршат закон и ги вовлекува во кривични дела. Апелираме професорите и наставниците да не влегуваат во хистеријата што ја наметнува Груевски, а во која што инволвира и деца. Советите на родителите и наставници да не стојат настрана од потезите на инструираните директори, туку да превземат мерки за заштита на учениците. Ги повикуваме сите граѓани да останат мирни, да не влегуваат во сценаријата на Груевски за уништување и распад на Македонија. Целата домашна и меѓународна јавност вчера ја виде вистинската намера на Груевски, кој во огромна паника од промените кои што се ближат, а кои што ги носи реформската влада и кои што ќе обезбедат правда и одговорност за 10-годишните криминали и злоупотреби на граѓаните. Нема да успее Груевски да ја нема Македонија, како што вчера изјави. Држава ќе има, криминали ќе нема. Амнестија за криминали ќе нема. Груевски ја создаде политичката криза, ја претвори Македонија во режим и наштети на интересите на граѓаните. Тој не може да биде дел од решението за Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија веќе го објави единствениот документ кој што е во интерес на Македонија и нејзините граѓани, а тоа е програмата на новата реформска влада. Ќе има нова реформска влада која што ќе овозможи квалитетен, заеднички и безбеден живот во Македонија. Груевски и Иванов се должни да овозможат мирен трансфер на власта.